Сега правилата што ги кажавме во претходните видеа за читање, да ги провериме практично и да вежбаме на текст. Еве, значи, овдека имаме еден акцент гравис, значи навален надесно, кој што не можев да покажам пример за таков акцент во претходното видео. Еве, имаме киркумфлекс акут. Потоа, спиритус аспер, превртена запирка, значи завртена надесно, и читаме како здив х, пред самогласката над која што стои здивот. Имаме спиритус ленис, правилна запирка, над самогласката или над дифтонгот, во случајов дифтонг, а кога е дифтонг, значи рековме над вториот дел. И не читаме здив, значи читаме просто ејс. Да кажеме дека иако постојат три видови на акцент, значи ленис, ова гравис, акут и киркумфлекс, сепак во читањето школски не правиме разлика. Акцентираме, значи, тонски, со поткревање на висината на нашиот глас. Топлоион. Кога е акцентиран дифтонг, значи акцентот се пишува на вториот дел, но меѓутоа акцентот го читаме на првиот дел на дифтонгот. Значи не читаме плоион, туку плоион. Да пробаме. Пред да почнеме да читаме, да кажеме дека во текстов имаме знаци како овој лак тука и овие загради со агли, значи аглести загради, кои што се вметнати само во редакцијата на текстот и даваат информација за некои граматички елементи кои што ќе ги учиме подоцна. Сега за сега, значи, исто како да не постојат. Па читаме. Το πλοίον εστίν εν Βυζαντίῳ. Гледаме тука, во Бизантио имаме една омега со јота субскриптум, значи потпишана долу. Тоа е, значи, еден лажен дифтонг, во кој што првиот дел од дифтонгот е долга самогласка, омега, и поради тоа јотата не се чита и се пишува само долу, како субскриптум, и не ја читаме. Значи не читаме Бизантиој, туку Бизантио. Да внимаваме на акцентот. Не е Бизантио, не е Бизантио, туку Бизантио. Значи акцентирано е на вториот слог одназад, еден, два, на и. Бизантио. Εν δε Βυζαντίῳ, χο. Гледате, имаме спиритус. Не читаме о, туку χο. Χο Χεγέστρατος. Гледате, и на Χεγέστρατος имаме спиритус пред етата. Еве го, спиритус аспер, и затоа читаме х. Значи Х, Е, Г, Е, С, Т, Р, А, Т, О, С. Χεγέστρατος. И акцентот, внимаваме, не читаме Χεγέστρατος, нити Χεγέστρατος, туку Χεγέστρατος. Χο Χεγέστρατος μπαινέει. Μπαινέει. Акцентиран е дифтонгот ај, и затоа акцентот е напишан на вториот дел од дифтонгот, но акцентот го читаме на првиот дел од дифтонгот, на алфата, на а. Значи читаме бајнеј. Не читаме баинеј, туку бајнеј. Εις το πλοίον. Έπειτα χοζενότχημις. Έπειτα. Гледаме, έπειτα, акцентирано е епсилонот и бидејќи έπειτα започнува со самогласка, нормално треба да има и спиритус. Бидејќи не читаме хепејта, спиритусот значи е ленис, не е аспер, значи правилна запирка и поради тоа не читаме здив х пред έπειτα, туку само έπειτα. Кога треба над и над иста самогласка да се напише и спиритус и акцент, прво се пишува спиритусот, па десно од него, ако се работи за акут и за гравис, се пишува акцентот,